Dobar den, ja sam Draji Kostinov od Jevljine. Dojdov vo Skopje, prvo bev vo Jevljine 2-3 dena со тешки болки во градите и по ургенција на мојата внука Драгана вика зошто не дојдеш туку во Скопје и не чекав уште, тоа беше средата, дојдов во четврток, ми направија и операција со многу тешки дишиња што не можев да земам ваздух. Значи, пациента Драган Костадинов е примен пред 11 дена во една тешка обшта состојба со акутна тромбоза на механичка валвула на митрална, која што ја има добиено пред 14 години, во 97 во Белград. Доаѓа во една тешка состојба, септичен, со низок притисок, со валвула која што воопшто не функционираше. Брзата одлука од страна на доктор Митрев да влезиме итно во сала беше пресудна за денес тој да слави втор роден ден. Ау. Благодарам. Благодарам. Ова е втор роден ден. Така. И да ви кажам, многу добро се осеќа после цела недела на тука што сум, се закрепнувам и благодарам на клиниката Жан Митрев.